во текот на денот ќе биде објавен јавниот повик за финансиска поддршка на спортските клубови и јавниот повик за тренерите кои работат во спортските клубови, нели, кои треба да се пријават врз основа на одредени критериуми. Ќе имаат клубовите десетина дена, значи до јавниот повик ќе трае до 25 јануари. Потоа ќе се изврши распределба на тие средства и клубовите ќе може да ги добиваат тие средства од оваа година на шест еднакви рати. Значи, однапред ќе се знае датумот кога ќе може да ги очекуваат тие средства кои и како им се потребни за нормално, да кажем, функционирање на клубовите. Значи, јавниот повик за тренери веќе се објавува трета година. Првата година имавме шест пријавени тренери кои ги исполнуваа условите, втората година 10. Значи, и оваа година јавниот повик за тренерите ќе биде најмногу за 10 тренери. Условите кои треба да ги исполнуваат е клубот кој што го пријавува самиот тренер да настапува во организиран систем на натпреварување. Тоа значи првенство. Тренерот да биде, значи, даваме предност на невработените тренери кои не зимаат никакви примања, кои се пријавени во агенцијата за вработување и тие имаат таа предност.